потпиша протоколот за членство во НАТО. Македонија ќе стане 30-ти сојузник на војната алијанса и е на чекор од полноправно членство. Амбасадорите на 29 земји членки го ставија својот подпис, а генералниот секретар Јенс Столтенберг оцени дека ова бил историски ден. Уверен сум дека процесот за ратификација во Атина ќе помине лесно, порача првиот човек на алијансата. Импресиониран бил од силната волја на Заев и Ципрас, кои го решиле спорот за името и обезбедиле стабилност во регионот. Ова беше тежок пат исполнет со компромиси. Долго време чекавме да ни се приклучите во семејството. Учествувате во мисиите на НАТО и ги исполнивте реформите потребни за да станете 30-та членка на НАТО. По потпишувањето следува процесот на ратификација и не се сомневаме дека ќе биде ратификуван во сите држави членки. Очекуваме да ги продолжите реформите потребни и за членство во Европската унија со која делиме заеднички вредности. Столтенберг кажа и дека Македонија ветила да ги дуплира трошоците за одбрана. Имало јасна обврска од страна на владата на Скопје да се трошат 2% од БДП до 2024 година. Во следните денови конечно ќе го решиме последниот спор што го имаме со еден наш сосед, кажа Димитров, мислејќи на последната фаза од имплементацијата на преспанскиот договор. Република Македонија, која наскоро ќе стане Република Северна Македонија, поминала долг пат до потпишувањето на протоколот за пристап и била подготвена за обврските од членството во НАТО. Се заблагодари на Заев и Ципрас и го поздрави бугарскиот премиер Борисов. Македонија наскоро ќе биде Северна Македонија во согласно со договорот од Преспа. Остварувањето не делуваше веројатно, току се должи на лидерството на Зоран Заев и на Алексис Ципрас, кој го поплочија патот кон помирувањето и докажаа дека невозможното е возможно. Го поздравувам бугарскиот премиер Бојко Борисов поради договорот за добрососедство, што исто така придонесе за овој чин. Патувањето не е завршено, но веќе не сме сами, току со 29 сојузници. Ќе работиме на реформите за нашата земја да биде во согласно со стандардите на НАТО. Македонија по 25 години, откако на 23 декември 1993 година реши дека НАТО е стратешка цел, успеа да добие отворена врата, но со променето име. Процесот не завршува тука. За земјата да стане полноправна членка, мора да се изврши ратификација на членството во сите 29 земји сојузници. Првото гласање ќе биде овој петок во грчкиот парламент. Се очекува жестока дебата, имајќи во предвид дека ова е последниот чекор од имплементација на преспанскиот договор, а по гласањето во петок ќе стапи на сила и по 27 години ќе донесе ново име на земјата – Република Северна Македонија.